дел од песните, дел од игрите, дел и исто така и од масијата, да се зачува, односно да се запази дел од некогашната традиција на регионот Свети-Николско, Кочанско, Штипско. И ни е многу драго што ете излезе еден ваков видеозапис. Со продукцијата Аристон ние ќе продолжиме исто така да работиме, на големо веќе работиме на сценариото и на режијата на еден многу интересен филм кој ќе биде исто така филмуван музички дел кој се работи под називот „Возот никогаш не пристигна“, што ќе биде доста интересно и мислиме дека таму каде исто така ќе биде ангажиран целиот ансамбл Македонија, каде што на еден сликовит начин ќе се долови исто пак дел од приказната за Овче поле, односно Свети-Николско. Од колега исто така Никола да ви каже неколку зборови за самиот филм и воопшто за продукцијата. Благодарам на професорот Владимир Јаневски и Ансамбл Македонија за можноста да соработуваме. Успеавме да создадеме